Половина од домашниот буџет лани се трошел на храна и безалкохолни пијалоци, додека на алкохолни пијалоци и тутун се трошеле повеќе отколку за здравје, рекреација, култура и образование заедно. За облека и обувки се издвојувале повеќе средства отколку за покуќнина, опрема за куќа и одржување, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Во просек, лани домаќинствата во земјава на располагање имале 654 423 денари. Најмногу расположливи средства лани имале мешовитите семејства, 1 104 419 денари, а најмалку неземјоделските, 622 696 денари. Додека земјоделските семејства имале на располагање 941 224 денари годишно. Половина од домашниот буџет, односно 50,8%, се трошел на храна и безалкохолни пијалоци, а втора најголема ставка биле за станарина, вода, електрична енергија, гас и други горива, за што домаќинствата одвојувале 7,9% од домашниот буџет. На алкохолни пијалоци и тутун се издвојувале 18 594 денари, на облека и обувки 18 230 денари, за сообраќај 16 721, за здравје 11 526 денари. Податоците се добиени врз основа на статистичкото истражување Анкета за потрошувачката на домаќинствата, спроведено во текот на 2024 година кај 5040 домаќинства.